Донесовме одлука на владата со која што прогласивме кризна состојба во подрачјата на обштините Чашка и обштина Македонски Брод, која што ќе трае 30 дена од моментот на донесувањето на одлуката. Ова е донесено се со цел да можат во координирана акција сите надлежни институции во Република Македонија да делуваат на справувањето со оваа состојба на пожарите и на еден поефикасен начин да се справуваме, така да повикувам граѓаните на Република Македонија исто така да им помогнат на институциите во справувањето со пожарите, заради тоа што и заради временските прилики, заради невниманието од граѓаните и така натаму може да дојде до опожарување.